čiže pošleme po CD-čko, po zíkio, spravil robot, môžete sa na potubo, prečili, počne je 3, 20, 3, brzo, da grejeme celoto telo, ламките се одговорни за сите енергетски центри. Жиги рацета. Сега по-полега почни да ги движиш во страна. Отдалечувай ги. Почна нещо сецка. И по-лега приближувай ги. Со вдишувам чи полека. Со издишувам ја спустувај. Чувствувај кога има некоја желатинеста маса помеѓу нашите раце отворени. Во форма на гума. Собираш, спустувај, концентрираш субстанцијата во дланките. Одиме нагоре, отвори, десна дланка, оди горе, лева долу, што подале, издишувај, концентрира субстанцијата. Друга страна, отвори. Собирај, згустувај. Уште еднаш дијагонално, десна дланка оди горе, лево долу. Собирај. Ајде во страна, големо, расшири раце до крај. И полека врати назад и гушни се. Десна дланка оди на лево рамо, лева дланка десно рамо. Идеме лево, десно, почне да движиш малце, да си има силен тръгот. Супер! Изпуштиме ланките долу. На денес е како охватиме целиот дел од гръбот. Долниот лумбален дел, горен дел и среден дел. Затоа се што треба да направите само да ме следите и да болегава. Ке го разгледаме целото тело. Главен показател ние да ги справяме седиме е тоа да увото си гумеш рамото и колко треба да бидат боли ние. Тоа ќе почнеме од глава. Се издишуваме и со брада кој не е кош. Се вдишуваме, подигай се до горе. Не ја пуштај главата назад, бутни со брадата кон главата. Се вдишуваме до средина. Издишуваме, спуштај се долу. Вдиши до средина, одиме на страна, со издишување, одиме десна, поглед на десно, со вдишување до средина, со издишување на лево. Поле, со вдишување до средина, со издишување на десно, со вдишување до средина, со издишување на лево. Тоа. Тоа средина. Одиме на страна со вдишување. Горе со издишување. Значи со петно уво, кон десно рамо. Не е прави рамото горе, ама не е лево. Пусти го друго. Доживе го испигнувањето во лево слабо. Во лево, левиот дел од рамот. Со вдишување. До средина. Со издишување. Со лево уво. Кон лево рамо. Живе го избегнувањето во десната страна од рамо. Со вдишување до средина. Со издишување на другата страна. Со вдишување до средина. Со издишување со лево рамо. Кон рамо. Со вдишување до средина. Со издишување на другата страна. Ще еднаш полека. Вдиши до средина. И тоа е тоа. Колега, дрво прав, одиме гучкање на дрво. Замисли си дека има дрво.
пред тебе. Отвори ги дланките много широко, пушни го дървото и полека ти собираш ръцете в тупаница и ги носиш кон тебе. Отвори, пушни го дървото, собирай го тупаница, назад стегай, влечи, ова го активира горниот и средниот дел од гривото. Отвори, влечи, отвори, влечи, супер, одлични, рацете доле, почни рамениците да ги движиш на назад, само на назад, ова ќе ни го отвори гривото и држењето на телото. Добре. Одиме, десна рака горе, полека креваш со вдишување. Со издишување спуштаја до лева рака, отворија, диши. Со издишување спушташ до. Одиме, десна штаја, диши. И издиши, спушташ до лева, диши. И издиши, спушташ до. Двете заедно, диши. И издиши ги спушташ долу. Ще еднаш. Диши. Изправи го гърват. И издиши се спушташ полега надолу. Супер! Друга варианта е робътска рака. Чи креваш до тога. Или си тука с раката, или горе изправи. Както ти отговаря. Пайде. Диши. Горе. И издиши ги спушташ долу и спушташ десната рака долу. Одиме лева. Диши. Подигни. И издиши ги спушташ долу. Полека, бавно движение. Диши още еднаш. И издиши ги спушташ долу. С двете заедно. Диши. И издиши ги спушташ долу. Последно. Диши. Или си тука. Или горе. Почни да береш овоќе. Сегнуваме нагоре. И тоа е доволно. Ланките споени едно со друго. Пред граден кош. Пашири ги сега на взето, што малце са повеќе. Тука, за да одржуваш баланс. Бака си најстабилен на столче. Значи грбот, кој што ни се протега, лумбален дел, има еден дел, што се налага во долниот дел и по форма на триаголник, тој ги обфаќа лумбалниот и долниот дел од гробот. Се сакаме тој дел да го освежиме, да го разбрдаме и да почне да стои енергија и крвоток во неја. Затоа со тоа кој имаме да странично, да дишим, со издишуваме со десна рама кон лево поле. Уште се полека, не мораш скрос, приближување, со дишување до средина, со издишување на другата страна. Со лево рамо, кон десно колено. Тиши до средина, одиме мачка, со брада, одиш кон граден куч, тупи со плешките назад. Иди? Овде. Издишуваш, отвараш, горе, тупи со граден куч, со издишување со брада и кон граден куч, утрешно подлежите на маса. Тава да го скомбинираме, полека се сближи. Исто разширено се, но да те држи тога. Ајде, мачка изпегнување, права към граден кош, утрешно подлежите назад, со лопатките, уткай, со вдишување. Рацата носи ги малко кон голдови, отвори наваре, утми со граден кош наваре. И издишуваме. Права към граден кош, подписвам пешките назад, вдишуване. Глава горе, слабина, уткана. Излиши права към граден кош. И остатък. Десна рама, подиш кон лево колено, се държи тук, доживе го изтегнуването, вдишуване до средина. Со издишување, со лево рамо, кон десно колено. Лево рамо спуштај кон десно колено. Диши до средина. И издиши десно рамо, лево колено. Диши до средина. И издиши на лево.
Ева рамото во десно колено и отвори дланите. Ајде во тупаница движи. Добро се видино. Десно рамо, кон лево колено. Движи. Дланка. Во тупаница движи јавно. Ова лека добро. Исправи гръб. Поди муши еднаш. Лево рамото на десно колено. Спушти се тука и се пушти раката од лававија долу, нека висне. Привлечена од земјената гравитација. Движи ја кругови. Да се измасира рамото. Полека се креваме да боли. Десно рамо лево колено. Пушти ја раката. Движи ја кругови. И полека се враќаме на врвот. Тука остани. Ајде, мачка изтегнување малце движењето. Рада кон голем грош. Тука што крешки на пода, да вдишуваме. Глава горе, тука исто граден грош напред. Ланките движи ги полно долу. И издишуваш напред, тука што ланките. Рада кон голем грош. Тука исто крешки. И за вдишување. Полека до средина. Спој ги са нотите, работиме притисот на Путина во стомак. Иди, деде дланги и носиш кон колено, отигни го молце и оди со чело кон колено, овде си. Ајде, спушташ десна на долу, одиме на лево. Подигни, притисот ги има Путина кон стомак. И спушти долу, десна, ја факаш со деде дланги. Подигаш, притисок, спушти ја долу, лева, притисок, подигни ја ногата и спушташ долу. Добри, стави ги дланките сега на даден стол, задржи се, подиме, десна нога напред до лисија, напред, тука, изправени во колена. Тегнеме задна ложа. Бидејќи многу често, тетивите на нозете, ако не се скрчени, се знае тоа да резултира со болки во гръбот и во другите дела. Изправа во пета, или може да ја подигнеш, се држи ја тука ногата. Полека спушти ја долу. Подиме лево, подигни, задржи. Или држи ја петата на пот, справено колено, или ја подигаш горе, биде веден. Прати ја левата назад. Подиме десна, изправи, и веќе ја држиме с петата на пол. Со издишување полека оди со торзото и со градниот гош напред. Тука. Со вдишување се креваме догоре. Прати ја ногата назад. Ще е нешто. Десна нога. Убаво доживе го изтигнувањето во задниот дел. Диши. И издиши напред, одиши. Да нема болка, осетиш болка и налагалност, непријатност во текот на вежбање, преки ми болка долго е време. Само земи пауза. Прати ја лева кон ногата назад. Подиме десна, изпушиш еднаш напред. И напред со торзот. Прати се полека до болка. Одлични. Прати ја дланка, подиме малце подширење и циркулацијата да е подобна. Чекуши да ги движиш рацете и нозите. Тоа на друг. Ти движи слободно, десна рака, лева нога, марш, диши. Диши, да се загреја телото, белите дробови, да почнам да работат кора. Сюда. Оди ми исто, нещо за моторна функција, ли ги знаем што текот на годините, како што станува телото се по-возрастно, старе е моторната функција. Затоа изпрежи лева нога напред, и десна рака. Задржи тука. Спушти ја раката долу и ногата долу. Десна нога напред. Лева рака. Сакаме да се одржиме питално до крај. И издишуваш долу. Лева нога напред. Десна рака. Синхронизирај ги. Спушти ја долу. Десна нога. Лева рака.
Znači, učite dobro. Ajde samo vrati se. Knjigi gore vtiči. I izdiši spušti gini. Samo vrati se, bez noze. Diši gore. Izprvi gore. I izdiši dobro. Super. Vrati se da ne ustigi se za stolče. Pa ti go. Cao da ima noze. Dvi malce ponavljaj. На столче да нема и назад, да не дојде до не се станало размрдно гонје. Подимаме. Со дишување горе, нозете, тој издишување ги спушташ долу. Значи да држи ги малко, диши горе, да држи, стегај квадрицепси, кутини задник стомак и издиши ги спушташ долу. Ајде, сега све заедно. Креваш нозе, унапред дојде на столче. Креваш нозе, или држи ги долу и gore. Krevaš i vraca. Zadrži. I polega. Spušti ga dolu. Super. Odlično ti gledajte. Ще една вечба ги работиме и стола, го пътя целият тръбетен стол. Това е усухуванието с езички сна. Това ни е най-важното усухуванието. Ки ма си да рад. Сите мускули покрай ръбетният стол и воедно ако има нервни лека фатана, знае да го отвори да си работи по својот нормален ток. Затоа, десната рака е ставаш на лево рамо, лева рака ставаш на десно рамо. Трени го малце премини на лактиците и подлактиците и одиме на десно со телото. Погледот паралелно со вдишување до средина, со издишување на лево. Дишуваш до средина и издишуваш на другата страна. Сега, пусти главата да ја вртиш на противна страна. Рацете се напресни, главата до мене, дишуваш до средина и издишуваш. Раце на десно, главата, раце на лево, главата до на десно. Диши до средина и издиши. Ланките на десно, главата на лево, лека. Пусти ги рацете долу. Тој е уште еден начин. Сега, повторно. Ваа веќе ви има три степени, три лево, има втор степен. Пушкаме дрво, стори ги дланките. Пушти го дрвото. И сега одиме десно. Разрата. Глава со полет на лево. Диши до средина, се среднуваат дланките и главата. И издиши. Рацете одат на лево, плава со поглед на десно. Диши до средина. И диши. На десно. Плава со поглед на лево. Диши до средина. И издиши. Раце на лево. Плава со поглед на десно. Пушти ги дланите долу. Диши. Оди ми трета било, трета врсина. Сега ги отвориш дланите во страна. С целостно. Така. Задржи ги. Со издишување одиш со десна рака назад, лева ја носиш напред, поглед напред кон нас, кон мене. Со дишување до средина, со издишување лева рака ја носиш назад, десна напред, во линија до погледот напред. Со дишување до средина, со издишување на другата страна. Дишиш до средина, издиши десна рака напред, лева назад. Дишиш до средина, и излиши на другата страна. И одлично, пушти ги раце. И измори ги наново. На назад, со раменици, да се отвора. Сакаме само на назад. Тошо над напред, кога го правиш, се сгрбавува. И отвараме грбот. Одлично. Значи, покрај тоа, што ни е битно усукувањето и стегнувањето на напад и отварањето, сега да ми странично. Страничниот дел од телото ни е битен бокот и тој да се отвори. Значи, полека со помош на столица да ќе ќе одиме на страна. Полека, почни да го врнеш телото надесно, гледи. Десната нога е на под, левата нога, или пати се со столица, да, левата нога ја спишташ долу. Гледаш, имам адол од 90 степени, помеѓу кутината и под коленица. Истото се случува и тука,
Ama niye doğru bulunur? Bilmez mi sabrın mı? Baba seni nasıl uçacak? Levanta baka. Yalnız iş var zaman. So tüy şu an otur bir kora. Tüy şu an yolu şu. So var konu. Tüy şu an otur bir kora konu. Mevzu bir numara. Bu levan sabrın. Tüy şu an uçlar doğru. Lahta dolu. Değişik. Otur. Yüzüş burçta da doğru. Değişiyor böyle. Yüzüş burçta da doğru. Değişik. Yüzüş burçta da doğru. Artık düşüyor. Otur dedi onlara. Proloji, spiralya olanlar da. Tamam. Tadırsın. Pozitif derste kaç kutu paylaşa? Bu ne kan? Bize de tukalı. Ben de burada sıram. Fakat bu an gitti de stol çöndü. Yüzüyse. Doğru sıra dinam be. Bu da dime. Na levo. Levo da ne oldu? Sıra. Bu da ne oldu? Bu kolye ne yitsa? Rahat kolye ne yitsa? İyi. Uçtayan orada da. Düşüyor ama olmaz. Bizim kurduğumuz dolce nasıl reyal olan kadar sarı sarı kurduğumuz olan kadar mı bir önce? Ruka, o demek blanka, versus restoran. O sarı şu dişi, iyi dişi dolar kadar dişi. Kom, yedna salma, dişi böyle kol olmadı. Bir ek olsa, kulak, kongol, dişi. Ortaya iyi dişi var, kongol. Enerji dişi, otori. Dolayı yarak atma, şokalıyorum. Hoşçakalın, bir tutmanıza da dönüşüm. İyi, politika. Müştesi dolu. Sıradaki hemen azalat. Hayda. Doğru açıdan pozisyon. Sizin bir boğu. O gün istek duvanya ama açık bir işlerim. Bu o çeyre yıldır bakan stolda giriyoruz buradan bir işlerinde. Dırağı da kumduran boş. Mut kaynaklı planlıydı. Reşkin azı. Diş doğrusu ve yana polika. Bir gibi bir atı. Nazım kapı oldu. Sokrağı da kumduran boş. Sokrağı da boş. Ne yapayım? Soyuz düşü var. Bravo, hoş. Bu tıkayı çok büyük bir nabrı. Dört üç boyunca istedim. El üçlerine hiç var. İşte bravo, kritik soru. Bu tıkayı nasıl tutma? Esnada mı gelseyken? Kritik mi? Çevok boyunca. İşte doğru leva. Dişi. Kritik soru. İyi dişi yok. İşte ya dişi. İyi dişi. Kritik soru. Dişi. İyiyiz düşünürüz. Süper. Ayrıca düşünürüz. Azıdan anlamadım. Gördüğüm kolega Bore, kirabotum ve balans. Kolega bu dinlilse, sani, iyi duydu. Sponsor dökü bir de rette. Spolitsa da rette. Расширили молодца на осъдъва страна. Така. Почти е вътрешиш колко? Десно, лево. Десно, лево. Почти кругови молодце. Назад и напред. Со издишуване. Полукруг назад. Со издишуване. Полукруг напред. И издишуване. Полукруг напред. Дишуваш полукруг назад. Ако от овде се чувстваш безбедно, може полека ти да изтринеш лацата и преги да носиш на коло. Оле. И кругове. И живота. И на другата страна. И издишваш полукруг назад. Дишуваш полукруг напред. Отлични. Хайде, фати слушай еднъж. Тога.
Отвори десна нога, разтег си я малко. Държи те втората да затолча. Лева нога, разтрес си я. Супер, десна нога още еднъж, разтрес си я. Лева нога, разтрес си я. Отлично. Ай, свети го толчено сега ватва. Или ако мучаш, дойди в странище. И работим в баланс. С лева ръка се държиш тук, десна вънка на полото. Подигни десна нога полека. Найди го баланс. Се издиш, уръвно се спущаш долу. Крени десна. Задържи. Спущи я долу. Крени тук. Полека отвори от страна малце. И врати до средина. Отвори от страна. И врати до средина. Отвори от страна. И врати до средина. Спущи я долу. Ай, на назад донеси още по-далеко, назад и напред, що по-далеко. Назад, на пръсти, левата е долу с десна, държи се за полча. Напред, що по-далеко. Супер, ходим горе още една скрения. Спущи я долу. Горе. И спущи я долу. Побързо малце, вижи я горе, отдолу. Да се загрее полкот. Да се активира. Айде задържи горе, отвори ова страна. И кругови сега, ако можеш, ако ти дозволя движение. Напред, лево, сиши ги назад. Вижи я върху. Супер. Айде сега пета напред. От десно стопо. Що по-далеко? Назад на пръсти. Пета напред. Назад на пръсти. Пета напред. Назад на пръсти. Айде ще една школа. Или задържиш тук в живака, или стави ги бланките на пол. Како ти е удобно? Се раздвижи. Десната страна активираме. Е добро. Сега ги продължиме с левата. Ай. Ми си го стола до пак пред тебе. Отвори лева нога. Задържи я дъно. Активирай го и дълно мускулът от бутината и задни път. Полека спущи я долу малце. Да я обмариме. Ще еднъж отвори. Лево десно. Движи. Доколко. Айде, десна воля. Задържи. Как си ли регова и дълго така? И спущай долу. Айде, лево още еднъж. Отвори. То дади и рака, ако сакаш. Задържи я тук. Държи се с десната лака тук. Стави ги двете долу. Разшири ги стопалата. Ходиме движи го колко. Лево десно. Загрееме. Да се размързаваме. Айде, ще вече. Отвори лева ръка на нога горе. Задържи. Лева ръка. Изтоложи я горе, що бъде лево. Държи тук балансиране. Ако ти е безбедно да имаш баланс, може да я тръгаш десната ръка, ако не държи се. Или тапка има в полча. Полека. Си сигурен в баланс. Спущи я долу. Айде лево десно. Движи. Вярно прав. Десна ръка горе. Десна нога. Задържи. Може да издължиш скрот. Цялостно. Тапкай с левата, пък я найдеш баланс. Спущи ги долу. Айде лево десно. Колкото да се размърна. Скияние малце. Движи ги ръцете, ако си безбеден. Лево. Десно. Лево. Десно. Това. Лека ги седнеме. Дайди долу. Седи. Шири ги нозаде. Седнеш. Да се поведем на баланс ги.
Ovo isto ova vežba se tamo da gotovate cijeliot, zadan da odgledate. Znači mačka, prada kom gradan koč, gradan koč, napred, ovo razvižuje, razvrduva, napred, nazad drbete od to. Ние сакаме и мускулите се да опатим по-добро. Да ни биде по-добро държението, да видим изправени и да ни имаме болки. Ай, комбинираме. Правда към гръдна кожа. Късо плешки, назад, към дишуване. Лава горе поглед от възлън, от къде се оправда, с огръдна кожна. Потова, подишваме се. Тесно рамо, към лево голямо, втиши на средина. Той издишуване. Лево рамо, кон десно колено. Тоа е тоа. Сега одиме целто. Видите, десно рамо одиш кон лево колено, па напред малце. Па назад лево рамо, кон десно колено, па враќа се до средина. И издишуваш. Десно рамо, кон лево колено, напред. Со вдишување, лево рамо, кон десно колено, доаѓаш назад. Ајде уште еден. Десно рамо. Лево колено напред, убаво да се раздвижи целото и враќа се назад. Хајде уште еден. Прада кон граден кош, под висок мешки, вдиши и отвори. Прада кон плафон, издиши. Прада кон граден кош, под висок мешки, вдиши. Глава горе, граден кош напред. Тоа е тоа. Хајде следната вежба си вика мешање ајба. Исто, замисли си дека има дрвена лажица. Голема. Почни да движиш. Напред со дланки. И назад. Напред. Што подаде? И враќаш назад. Ајде, напред. Што подаде? И се враќаш назад. Напред. Што подаде? И подаде. Ајде, на другата страна. Се извишуваме. Напред. И се врагаш назад, напред, што бъде реку. И се врагаш назад. Супер, изправи го гърлот. Айде пушкаме колено още еднаш. Притисок. Опусти с ни колено. Притисок. И опушти. Това беше за днеска. Хвала, що бъдете с мен и ово утро. Имайте го в ден. Се надевам дека Лила ќе се видиме ако доаѓате видео во нови сад.